Од денеска во Средното општинско училиште Љупчо Сантов започна имплементацијата на иновативниот софтвер за учење и испитување на знаењето на учениците во рамките на Еразмус Плус проектот R-Edu. Поточно, денес се завршува финалното тестирање на изготвениот едукативен модул во проширена реалност, со што ќе се овозможат сите предуслови за организација на натпреварот. Едукативниот софтвер работи во проширена реалност и е составен од апликативен дел и база со прашања и одговори која содржи 400 прашања и 1600 можни одговори по наставните предмети математика, физика, хемија, биологија и географија. Претставува една имплементација на иновативниот софтвер за учење и исто така тестирање на нашите ученици, со тоа што можеме да кажеме дека денес е поточно денот кога ставаме крај на ваквото тестирање на софтверот и всушност започнува самата реализација на ваквиот натпревар. Со тоа што ваквиот натпревар истовремено се одигрува уште во две држави, заедно со нашата, односно во Бугарија и Хрватска, и целта на овој натпревар е всушност ние да поставиме една врска помеѓу самата наставна содржина и помеѓу самата најнова технологија. Натпреварот ќе се одржува во четири последователни викенди и членовите на најдобриот тим од секоја држава ќе присуствуваат на завршниот настан од проектот, кој ќе се спроведува во нашата држава во месец октомври. Ваквиот натпревар всушност претставува еден навистина многу интересен настан, за кој што нашите ученици се навистина многу мотивирани и јас лично со мојот тим се надевам дека ќе го освоиме првото место. Освен мојот тим учествуваат уште многу тимови со по три членови и истовремено ваквиот натпревар се одигрува, како што реков, во Бугарија и во Хрватска и ваквите три победнички тимови од секоја од државите ќе присуствуваат на крајниот настан на ваквиот проект во октомври оваа година, кој што ќе се одвива во нашата држава. Со овој проект наставата се пренесува надвор од границите на училниците и претставува за учениците посебно интересен настан во кој се комбинираат наставните содржини и најновата технологија.